Селанска буна е настанот кој денеска се организираше во селото Славе, општина Кривогаштан и од страна на локалната акциона група Лак Агролидер, а чија цел беше да се слушне гласот на оние кои што се воздржуваат да се изјаснат јавно, а воедно и да се детектираат предизвиците со кои што се соочуваат луѓето во македонските села. Целиот настан е поддржан од Фондација Отворено општество Македонија. Депопуларизацијата, деаграризацијата, а воедно и самата миграција доведува до неповолна социоекономска положба на жителите во селата, а пандемијата само ја влоши и онака неповолната состојба на овој план во руралните средини. Сакаме да ги детектираме клучните приоритети на жителите во селата, особено на земјоделските работници кои што се најпогодени од пандемијата со COVID-19 и да помогнеме да се креират идејни решенија кои што ќе се удостојат на реалните потреби на животот во нашите села. Она што локалната акциона група Агролидер го работеше во текот на пандемијата со COVID-19 во изминатиот период беше да изврши темелна анализа на предизвиците со кои што се соочуваат жителите во селата, особено руралните жени. Воедно ја креираше платформата домашно.мк и обезбеди советодавна и правна поддршка за сите жители на територијата на која што делуваме. Успеавме да допреме до 400 жители во руралните средини во тек на пандемија, да ги посетиме, да ги сослушаме и да најдеме начини како може да им помогнеме. И мислам дека направивме мали, но значајни чекори во подобрување на положбата на жителите во селата. Она што особено е наш знак на достиг е дека заедно со поддршка Фондација Отворено општество ја креиравме првата иницијатива за промени во законска регулатива и овозможување на право на платено породилно отсуство на жени земјоделки, кој што го детектиравме на горлив проблем, што ги воведува жените од руралните средини во неповолна положба и во дискриминација во однос на другите жени работнички во други сектори. Со советодавната и правната поддршка што ги понудила Лак Агролидер, се успеало да се допре до најранливите маргинализирани групи и да им се обезбеди соодветна поддршка, како да ги искористат владините мерки и како да допрат до дополнителни мерки. Опфатени биле околу 200 лица на кои што им е обезбедена директна поддршка. Во однос пак на ефикасноста на мерките кои што беа дадени за време на пандемијата, може да се каже дека била занемарена неформалната економија. Најголем дел од неформалните работници и неформалниот сектор се поврзани со земјоделското производство, каде што пак најголем дел во неформалниот сектор работат жени. Тие се особено ранливи категории. Работат физичка работа, која што во овој период на пандемија тешко може да се прекине. Од друга страна пак, дел од нив немаат социјално осигурување, немаат здравствено осигурување и се изложени на ризик од пандемијата. Во рамки на овој проект на Лак Агролидер било направено истражување со кое што било утврдено дека процентот на неформалната економија во Македонија се движи помеѓу 23 и 27%, а од друга страна пак 30% од луѓето кои што работат во неформалната економија целосно ги изгубиле своите приходи, додека пак 70% почувствувале намалување на нивниот приход. Она што е позитивно дека најголем дел од нив имале здравствено осигурување, меѓутоа од друга страна голем дел од нив кажале дека не искористиле мерка ни од централната, ни од локалната власт. Голем дел кажале дека не ги разбираат мерките, им се потребни дополнителни мерки, тоа некаде 70% од луѓето во неформалната економија. Голем дел од нив кажале дека им треба се уште поддршка и сакаат таа поддршка да добијат директно, односно како парична помош или да добијат информации како да ги искористат веќе постоечките мерки кои доволно не ги користат. Од тие причини можеме да кажеме дека се уште има простор за подобрување на начинот на кој се пристапува со мерките во услови на кризи, не пандемии, меѓутоа и во период на заздравување до неформалниот сектор, неформалните работници и пред се на неформалните работници кои работат во земјоделскиот сектор. Се надеваме дека и централната и локалната власт ќе го има ова предвид во периодите кои доаѓаат и кога ќе треба да креира дополнителни мерки во оваа насока. Како поддршка на земјоделците, особено во периодот на пандемијата, Лак Агролидер со поддршка на Фондацијата Отворено општество Македонија ја создаваат електронската платформа домашно.мк како простор за промоција, продажба и дистрибуција на земјоделски производи, нивни преработки, уметнички дела и ракотворби, како и промоција на локални автори. Платформата има за цел да ги поврзе директно производачите и авторите со пазарот, без посредници, на начин кој што возможува поголема корист, финансиска корист од нивните активности. Луѓето кои што се вклучени во креирањето на платформата исто се трудат да имаат влијание врз дигиталната писменост на руралното население
и врз создавањето на свесност кај производителите од важноста за присутноста на дигиталниот пазар, и нашиот мал тим активно соработува со производителите во креирањето на нивните мали брендови. Платформата доставува производи на ниво на целата држава, а на територијата на општина Прилеп доставата е со електронски велосипеди. До сега имаме регистрирано над 110 производи од скупно 34 автори. Од Фондацијата Отворено општество Македонија велат дека пандемијата од COVID-19 ја издигнала потребата од воведување на дигитализацијата во земјоделскиот сектор и воведување на продажба на свежи и преработени земјоделски и сточарски производи од земјоделските стопанства. Лак Агролидер своите активности ги насочил токму кон воведувањето на онлайн продажба на свежи и преработени земјоделски производи преку креирање на онлайн платформа домашно.мк, на која што пак платформа тие како фондација биле особено горди. Фондацијата Отворено општество Македонија и Лак Агролидер подготвија и заедничка иницијатива за измени на законската рамка, Законот за работни односи и Законот за здравствено осигурување, со цел жените носители на земјоделските стопанства и регистрирани индивидуални земјоделки да се стекнат со право на платено породилно отсуство, со што ќе се заштитат од дискриминација, а ќе се придонесе кон почитување на принципите на владењето на правото и концептот на социјална држава. Со оваа иницијатива ќе се исправи неправдата за 10.000 жени во репродуктивна возраст и ќе се обезбеди токму правото на платено породилно отсуство. За да се спречи понатамошното продлабочување на ранливоста и понатамошната маргинализација на работниците со ниски плати и неформалните работници, Фондацијата обезбеди $255,000 поддршка за ефикасна и навременна помош за голем број ниско платени и неформални работници, од кои најголем дел се жени, роми, самохрани родители со административна и параправна помош, за да добијат пристап до државните мерки за помош, неопходни за исполнување на основните животни потреби и обезбедување на заштита на нивните работнички права, истакна Кире Миловски од Фондацијата Отворено општество Македонија. Инаку, во рамки на денешниот настан, беше промовирана и книгата Мајка ми знае што се случува во градовите, од авторот Радмила Петровиќ од Србија. Ова е прва книга од поголем циклус кој што го најави Лак Агролидер. Проектот е реализиран со поддршка на Европската Унија и Гете институтот, а целта е на ваков начин да се допре до младите во руралните средини. Книгата ќе биде дистрибуирана до сите културни центри и училиштата.